Голем пожар во Грција продолжува да беснее надвор од контрола во источниот дел од островот Крит, откако избувна во тешко пристапна шумска област во близина на општината Јерапетра. Проблем прават и силните ветрови, кои предизвикуваат брзо ширење кон југ и закана за стамбени згради, туристички сместувачки капацитети и клучна инфраструктура, вклучително и бензинска пумпа. Според службите за итни случаи, пожарот моментално се шири на најмалку 6 километри, што го отежнува неговото локализирање. Густ чад зафатил пошироко подрачје, а видливоста на некои места била намалена на речиси нула. Сонот на секоја разузнавачка агенција изгледа како голем комарец, има две мали крилја слични на пердуви, тесно тело и стои на три нозе. Сепак, не е комарец, туку е мини-дрон развиен од Националниот универзитет за одбрамбена технологија на Кина. Наменет е за тајни воени операции и извидувачки мисии. Зуењето на извидувачкото летало беше претставено во извештај емитуван неодамна на кинескиот државен воен канал CCTV 7. Boston Dynamics не потсетува дека роботите на компанијата можат да танцуваат. Boston Dynamics донесе пет од своите роботски кучиња Спот на сцената на Америка има талент, изведувајќи кореографиран танц на песната Don't Stop Me Now од Queen. За време на настапот, еден од роботите очигледно доживеал нервен слом, се онесвестил и престанал да работи. Ова е уште еден обид роботите на Boston Dynamics да станат вирални. Останува да се види дали ова е доволно за да се поттикне и зголеми продажбата на роботот, кој чини речиси 75.000 долари. Спот роботите имаат способност да извршуваат различни работи, вклучувајќи склопување автомобили или истовар на камиони, но Boston Dynamics се соочува со зголемена конкуренција во последните месеци. Па затоа ќе биде тешко роботите на компанијата да се истакнат на пазарот. Бродот KM Tunu Pratama Jaya патувал од пристаништето Кетапанг, Источна Јава, до пристаништето Гилиманук на островот Бали кога потонал, соопштија официјални лица. Потрагата по исчезнатите е во тек, а лошите временски услови ги отежнуваат спасувачките операции, се вели во соопштението.